Македонија е секуларна држава, ние не сакаме да се мешаме во односите помеѓу црквата, но оваа порака е исклучително позитивна, јас можам само да ја поздравам, заради тоа што дефинитивно правиме напредок и во делот на признавањето на нашата Македонска православна црква. Среќен сум што на вистина градењето на пријателство дава резултати.